За сега, непознати насилно се обиделе да ја отворат вратата на гас станицата во Клиничката болница Штип. Во намерата, тие ја оштетиле виталната доводна цевка за кислород во болницата, со што самите влегле во огромен животен ризик. Но во ризик можеле да ги стават и ковид пациентите, но и оние над кои се извршуваат операциони зафати или се врши реанимациона постапка. Криминалниот обид најверојатно е извршен рано утринава, за што веднаш е известена полицијата. Има ли крај нашата нечовечност и дивљаштво? Обид за кршење на вратата на гас станицата и свиткане и поткршена цевка за кислород, намера или кражба? Па разбирам сиромаштија и пакост, ама не по цена на човечки живот. Таа цевка носи кислород што некому живот значи, но за вас ништо не е свето. Пациентите за среќа не се загрозени. Реагираше и директорот на болницата, доктор Ален Георгиев. Многу веројатно е дека тие што влегле во овој предизвик не знаат каква трагедија можеле да предизвикаат. За среќа, доводот не е сериозно оштетен, а претпоставка е дека криминалниот чин не е завршен поради недостаток на време. Од болницата велат дека ќе превземат дополнителни мерки за обезбедување на овој витален објект, од чие функционирање зависи здравјето, а во некои случаи и животите на некои пациенти.